Врие на откупните пунктови во Струмичко. Тутунарите и проценителите се фатија за гуша. Само три дена по стартот на откупот на тутунот од годинашната реколта, ескалира незадоволството кај тутунарите. Се жалат дека проценителите нереално го ценат производството, не давале повеќе од трета и четврта класа. Го донесех тутуно, кажаат дека бил многу влажен. Однесех го дома, сега пет дена го суших. Сега го носим па. Тука, да видиме дали ќе ме върнат па, дали нема да ме върнат. Е, таа е работата. Цена пе, четворка и тројка. Та, друга нема. Главно, не сме задоволни обшто цената. Не сме задоволни обшто. Јас се говорам, поштено тутуно, што ме да ми дадат каста. Ова што не чине, ќе кажа, не чине за Бога, ќе го дадаш. Ама што ќе му правам дома? За сега револтот кај тутунарите се манифестира со непредавање на тутунот. Го враќаат дома и се закануваат со протести, доколку не се реши проблемот околу проценката. Ако треба некој изговара на куќата, нели, нека се остана дома, не го носим за 45. И не бев задоволен, прибидејќи тутунот беше за прва класа, а они го дават трета и четврта. И изреволтирани нормално, како секој што ќе биде, тутунот го повлечех дома. Според откупните компании пак, проценката се врши според утврдените мостри, но годинава тутунот имал послаб квалитет и голема влажност поради лошите временски услови.